Вршителите на земјоделска дејност, чиј приход во 2014 година не надминал 1 300 000 денари, имаат можност данокот на доход да го плаќаат паушално. Без разлика дали земјоделието претставува основна дејност или истата ја вршат како дополнително занимање, регистрацијата за паушално оданочување им овозможува персоналниот данок да го плаќаат еднаш во годината и да немаат дополнителни трошоци за водење на деловни книги. За паушално оданочување, земјоделците треба да се регистрираат најдоцна до 31 јануари 2015 година на шалтерите на Управата за јавни приходи или по електронски пат со поднесување пријава за регистрација и барање за паушално оданочување на остварените приходи од земјоделска дејност. Земјоделците кои веќе се регистрирани од Управата за јавни приходи и имаат даночен број како вршител на земјоделска дејност, треба да поднесат само барање за паушално оданочување на остварените приходи. За земјоделците кои ги исполнуваат условите за паушално оданочување се предвидени даночни поволности, и тоа за оние кои земјоделието им е основна дејност со целосно ослободување од персонален данок, доколку приходот во 2014 изнесува до 300 000 денари, или 20% данок, доколку остварените приходи се од 300 000 до 1 300 000 денари. Земјоделците кои оваа дејност ја имаат како дополнителна, ќе платат данок на остварениот приход од 20%, а ослободени се од плаќање данок за субвенциите кои ги доделила државата. За начинот на регистрација и паушалното оданочување, Управата за јавни приходи во следните три месеци ќе организира обуки за земјоделците. На 21 и 25 ноември обуки ќе бидат организирани во Чегрене и Гостивар.